Почитувани, како опозиција во Делчево, должни сме да реагираме на алармантно загрижувачката состојба во сите сфери на животот на делчевчани, почнувајќи од здравствената, завршувајќи со економската сфера. Актуелната пандемија на COVID вирусот ја доведе на голема врата сиромаштијата и екзистенцијалната криза повторно меѓу делчевчани. Неспособноста, незнаењето и незаинтересираноста на властите за адекватна поддршка и помош на стопанството и за граѓаните на Делчево доведе до загрижувачки социјални услови за живот и екзистенција во секое делчевско семејство. Во изминатите 3,5 години сведоци сме на огромна неспособност на локалната власт на СДСМ во Делчево, предводена од градоначалникот Горан Трајковски, кој ги измами делчевчани за да му ја дадат довербата и својата поддршка на изборите. Ветуваше живот во Делчево во 2017 година, а наместо тоа делчевчани живеат во страв и паника за собствената екзистенција и за собствениот живот. Делчево стана емиграцијски центар, од кој делчевчани бараат прва прилика да избегаат некаде по белиот свет во странство. Локалниот економски развој на Делчево, речи си и да не постои, а најголемиот потенцијал на Делчево, планината Голак, е заборавена од градоначалникот. Иако во 2017 година вети дека ќе изработи студија и проект за водоснабдување на Голак, денес на Голак тој нема шајка удрено, а да не зборуваме за пошироките економски бенефити за граѓаните. Детското одмаралиште во Голак, кое некогаш беше бисер на Балканот, сега е ноќен кошмар и огледало на неспособноста и безидејноста на градоначалникот на Делчево. Иако на Голак во 2016 година од страната на владата на ВМРО-ДПМН беше реконструиран патот до самиот врв Чавка, како најголема инвестиција во општината во изминатите 30 години, неспособноста на актуелната власт повторно ја фрли планината во заборав. Покрај неспособноста за реализација на своите проекти, кои ги ветил, поради неработливост не успеа да ја започне ниту реализацијата на ски центарот, кој што беше проектиран и предвиден за изградба од предходната власт на ВМРО-ДПМН. Со оваа власт стагнира развојот на Голак, а со тоа трпи и развојот на бизнисот во Делчево, трпат граѓаните. Списокот на лаги е огромен. Токму поради тие лаги, денеска делчевчани се плашат за својата екзистенција и во мнозинство него гледаат Делчево како свој дом. Овие штетни политики на Горан Трајковски и на Зоран Заев морат да престанат ден порано. Делчево и делчевчани заслужуваат многу, многу подобро. Ви благодарам.